Што очекувате од овие протести, значи еве трета среда поред? Дали има добар одзев, каква порака ве упаќатот за граѓаните? Ние не сме застанале со протестирање веќе подолг период и ќе продолжиме и во иднина. Сакаме да ги охрабрам сите граѓани на Република Македонија и се приклучат, да дојдат со нас партиски, непартиски, да дојдат пред седиштето на ВМРО ДПМНЕ, да се упатуваат кон владата на Република Македонија, но и во сите ние градови каде што правиме протести. Бевме во Кочани, следната недела кидеме во Велес, во Прилепи, во други градови и добро е да ни се приклучат. Бидејќи што сме помасовни и повеќе појаки пораки ќе пратиме кон граѓаните, кон владата и кон сите оние да не слушнат и она што навистина е црнила во Република Македонија, што е црно и што ништо не се случува, ние самите да го подигнеме својот глас и да го кажеме тоа јавно. Република Македонија заслужува многу повеќе. Граѓаните заслужуваат многу повеќе. Гледаме дека владата на Република Македонија ништо не прави. Единствена цел е како да ги продаде националните интереси, како да го промени името, како да има гнев помеѓу граѓаните, да се сее омраза и ништо да не се работи. Видете, имаме ресори каде што апсолутно ништо не се работи, затоа ние сме по улиците. И додека треба, ние ќе бидеме повторно и секој ден на улиците, што помасовно за оваа влада да падне. Тоа е нашата цел, се разбира. Така, значи, повеќето од амандманите кои вие како политичка партија ги упативте до собранието беа одбиени. Што сметате, дали дека власта не сака да соработува со опозицијата или пак не сака да има политичка дебата? Видете, секоја опозиција треба да биде коректив. Оваа влада изгледа не им треба опозиција или сакаат они да си направат некоја своја вештачка опозиција и сами меѓу себе да се дебатираат, но ништо од таа дебата не се прифаќа. Така што и ВМРО ДПМНЕ што и да каже и добро и подобра мерка никогаш нема да биде прифатено од СДС, бидејќи они имаат една своја неспособна безиденост и не знаат каде тераат. Апсолутно во една своја стаклен свет живеат каде што мислат дека све е розево, но за жал не е така. Е, имавме повеќе шанси да видиме и во стопанските комори, да се сретнеме и со земјоделците, да се сретнеме со многу таргет групи, каде што навистина има разочарување. Тие амандмани ние што ги предлагаме се за доброто на Република Македонија. Сега имаше буџет, ниту еден не прифати амандман, што е за жал, бидејќи се инфраструктурни проекти така натак. Ништо не се гради во Република Македонија, све е запрено, здравството е катастрофално, судството е катастрофално. Еве, ја би сакал да пофалам некој проект, навистина да е добар и да ги пофалам, но нема такво нешто. Они се окупирани само со продажба на национални интереси и мислам дека оваа влада апсолутно е најнеспособната влада во Република Македонија.